Мицкоски да поработи на реформите во владата наместо да се занимава со ДУИ. Ова е одговорот кој денеска интегративците му го испратија директно на премиерот Мицкоски, откако вчера од Охрид го прозва нивниот лидер Ахмети да се позанимава со внатрепартиските реформи. Одговор содржан во неколку приоритетни точки веќе скотска и првиот интегративец Ахмети, во кој наведува дека главен приоритет за нив остануваат евроинтеграциите без никакво одлагање и без никакви двоумења, како единствена алтернатива за земјата. Ветинг за политичари, суди, обвинители и носители на јавни функции како и почитување на етничкиот легитимитет. Од партијата на Ахмети со порака и до владата дека Европскиот фронт е стабилен и дека како што порача албанските гласачи и останатите етнички заедници, ним им ја дале довербата на последните избори. Стотина нивни функционери кои денеска се носители на јавни функции се осудени условно, се во судски постапки, а се носители на јавни функции. Ако влеземе во таа дебата, тоа ќе изгубиме и презумпцијата на невиност од нивна страна и затоа се воздржувам од споменување на имиња, а за интерните планови на секоја партија, секој се грижи најдоброто да си го создаде. Одвреди пак денеска со директна порака до ДУИ да се адаптираат да бидат опозиција, но и како што му порача Таравари на Ахмети, за да бара од нив да седнат на заедничка маса, најпрвин треба да направат реформи во партијата. Господина Ахмети пред се му треба адаптација во опозиција, потоа му требаат реформи, а за седнување кога сака седнуваме, меѓутоа не знам кај ќе одиме, ќе седнеме, нема што ќе правиме. Прво, му треба на господин Ахмети реформи, адаптација и кауза, да излезе да не каже што сака. Премиерот Мицковски вчера од настан во Охрид му порача на Ахмети да се навикне да биде опозиција и дека, како што рече, ќе му помогне да ја исчисти партијата од криминалните структури и да направи реформи во неа, но како што рече, бил отворен за конструктивна соработка и предлози за доброто на државата.